За целава душа да ја стопли, зошто изгрева со тебе? Кога верувам, споделувам, со солзи во очи се радувам. Со тебе сум во денот нов што се јавува. Погледни ме, погледни се, за тебе толку ново е. Многу бои пред себе, нема црно-бело, не. Погледни ме, погледни се, твојот поглед важен е. Подај рака, запомни, ти си јас, а јас сум ти. Со љубов ќе правиш многу чуда, ќе менуваш животи, ќе донесеш многу радост, среќа и мене ќе ме промениш. Да верувам, да споделувам, да научам да се надевам, зашто секој ден шанса за живот нова е. Погледни ме, погледни се, за тебе толку ново е. Многу бои пред себе, нема црно-бело, не. Погледни ме, погледни се, твојот поглед важен е. Подај рака, запомни, ти си јас, а јас сум ти. Погледни ме, погледни се, за тебе толку ново е. Многу бои пред себе, нема црно-бело, не. Погледни ме, погледни се, твојот поглед важен е. Подај рака, запомни, ти си јас, а јас сум ти. Го слушнавме спотот од номерата „Шанса за живот“, кој што во суштина ја најавува и приказната која што година дена веќе постои. Вие многу добро знаете за што станува збор. Донирајте доколку имате можност за новороденчињата на клиниката за детски болести, на оние на кои што се разбира најмногу им е потребен живот. Во спотот не ја видовме, меѓутоа ќе ја видиме сега за некоја минута. Рената, нашата позната естрадна ѕвезда. Добро ти утро и добро ни дојде како поддржувач на оваа акција која што се спроведува веќе една година. Најпрво добро утро и добро ве најдов. Благодарам на поканата. Секако уште поубаво е кога имаме нешто да споделиме со граѓаните, да покренеме свест кај истите, бидејќи оваа кампања верувам дека ќе си земе свој замав уште повеќе и оваа година, втора официјална година како што функционира, бидејќи навистина важно да се донираат средства колку што можат, се замолуваат сите граѓани, исто оние компании кои што ќе бидат во можност, за да може да се обноват средствата кои што се потребни за детската клиника. Така. Рената, вие заедно со Виктор Апостоловски и со уште двајца колеги сте промотори на оваа акција. Го видовме и спотот, меѓутоа е испишан само со текст, наскоро треба да биде објавен и оној официјалниот. Да, значи за овој проект се собравме четворица музичари, а тоа сме јас, Владко Лозановски, Наталија Славе и Виктор Апостоловски. Направивме нешто што мислам дека ќе допре до сите и токму поради тоа ќе покрене свеста на истите граѓани да донираат колку што можат нормално. Сега за сега го имаме лирик видеото, само испишано да се пренесе самата порака која што сакаме да ја пратиме, а за две недели ќе треба да излезе официјалното видео кое што ќе започне веднаш, нели, да кружи на социјалните мрежи, на YouTube, каде што ќе може да го погледнат и да го споделат. Хуманоста е она што не прави луѓе. Впрочем, дали има идеја како ќе изгледа видеото или сѐ уште продукциски? Сѐ уште не смеам да ви откријам ништо, да, но сепак ќе биде нешто што верувам дека ќе допре до сите срца. Да. На раката носите алки кои што во суштина се за поддршка и за донирање на оние на кои што им е најпотребна помош, тоа се оние млади, мали новороденчиња. Може ли да ни кажете што значат и што значуваат? Да. Значи, овие алки секој граѓанин ќе може да ги добие, со тоа што ќе биде официјален, значи, поддржувач на оваа кампања, и тоа ќе биде преку својата поддршка која што ќе даде, преку секоја донација. Значи, на бензинските пумпи на Укта има обележени кутии каде што ќе може да се донира со минимални 100 денари. Исто така, на тој начин ќе се добијат и алките, кои што, нели, се со логото на кампањата за поддршка на Шанса за живот. Потоа, значи, имаме телефонски броеви кои што може да се јавуваат на сите телефонски оператори, 14 33 33. Исто така има на Стопанска банка сметка отворена која што ќе може да се донира исто така и со секој набавување на гориво на пунктовите на Окта. Процентот тоа оди за кампањата. Верувам дека може да се направи голема промена и токму поради тоа ги повикувам сите јавно да се вклучат во оваа голема кампања. Да, спомена и ти дека веќе е втора година како што постои оваа акција. Која е пораката? Што носи оваа акција? Мислам дека е многу јасна пораката, шанса за живот. Не верувам дека сѐ е црно-бело во животот. Верувам дека има многу млади животи кои што треба да го видат спектарот на боите кои што го нуди овој живот што го имаме сите и токму поради тоа верувам дека треба да помогнеме за нечиј сон да се оствари. Да. Спомена дека ова е дел од твојата кариера и самата поддршка значи многу за ова што го правите заедно со Владко Лозановски, Виктор и останатите. Ме интересира што е следно на твојот музички план. Точно така, како што се поврзуваме преку хуманитарните акции, кои што навистина верувам дека поради тоа треба да бидеме јавни личности пред сѐ, колку можеме да помогнеме. Сепак нешто најново ми е последниот сингл West Side Story кој што го издадов, но сепак имавме само аудио верзија и затоа се очекува видео издание кое што верувам дека ќе излезе за месец дена најмногу, најдоцна. Тоа ќе биде нешто изненадување, каде што ќе мора повторно да се видиме да прокоментираме повеќе. Така, ќе биде на англиски синглот или? Да, точно така, на англиски е синглот, бидејќи продолжуваме, бидејќи сме веќе врзани со многу договори кои што очекуваат надвор да бидат реализирани. Така да ќе биде навистина интересно. Дали ќе имаат можност твоите обожаватели да те видат на некој од македонските фестивали? За жал не, оваа година не, но се надевам еве дека ќе направам некој изненадување за наредниот период кој што ќе следува. Така. Можеш ли да ги изненадиш сега со некоја точка? Сакаш ли пеење во живо, ти оди ли тоа или ќе го оставиме за некоја друга прилика? Како сакате вие, мене не ми е проблем. Ако не ти е проблем, сакаме ете да ги разбудиме оние кои што сѐ уште спанковци и спијат во 9:30, по 9 часот, се разбира. Не, по твој избор, се разбира. И па сепак би ја избрала, нели, нормално песната Шанса за живот, бидејќи, ете, можеме да ги разбудиме, нели, еве, во ова утро, така, барем со тоа. Така, накусо само. Да, нормално. Да ги разбудиме утро гледачите. Погледни ме, погледни се, за тебе толку ново е. Многу бои пред себе, нема црно-бело, не. Погледни ме, погледни се, твојот поглед важен е. Подај рака, запомни, ти си јас, а јас сум ти. Одлично. Благодарам. Супер, 070 075 и 077 14 33 33. Доколку можете, донирајте, 100 денари е донацијата за оние на кои што најмногу им е потребен живот, новороденчињата. И се разбира, ќе спасите нечиј живот, а хуманоста е она што не прави луѓе, повторно ќе повторам. Рената, мене ми преостанува да ти се заблагодарам за денешното гостување. Ќе те видиме ли наскоро и со нешто ново во смисла на спот или пак можеби нешто нов имидж и така натака? Нов имидж секако и нов спот секако, но сето тоа за некој еден месец. Така, по издавањето на англиската верзија на песната те чекаме повторно во студио. Одлично, се гледаме, благодарам уште еднаш за поканата. Ти благодарам и на тебе. Почитувани, продолжуваме понатаму со музика. Останете со нас.